Центарот за дијализа Диаверум Куманово по повод 14 ноември, Светски ден против дијабет, организираше акција за мерење на нивото на шеќер и притисок за жителите во населбата Гоце Делчев. По извршената анализа на граѓаните им биле дадени понатамошни совети. Во акцијата учествуваа и ученици од медицинската струка од Техничкото училиште Наце Буѓони. Нашиве граѓани во главном имаат добро регулиран дијабет, барем од денешнава акција, меѓутоа имаше и оние кои треба да се направат подетални исследувања и корекција во терапија, а исто така што се однесува до крвниот притисок, и тука треба да имаме корекции со, каде што дадовме совети во врска со терапија и следење на истиот. Здравствените лица од Диаверум апелираа до кумановци навремено и редовно да вршат анализи со цел превенција и намалување на можноста од ова заболување. Апел до граѓаните да ги следат овие акции, да се вклучат активно. Диаверум ќе придонесе и со едно корисно предавање во врска со дијабетот. Значи, мора често да се контролира крвниот притисок, да се контролира шеќерот, еднаш годишно сите да правиме лабораториски анализи со цел да ја превенираме оваа болест и да го смениме нашиот стил на живот, да вклучиме активно пешачење, да промениме режимот на исхрана и со тоа да намалиме можноста за да добиеме едно вакво заболување кое, верувајте, може да направи големи проблеми. Дијализниот центар во Куманово активно со различни акции ги одбележува позначајните датуми.